Почитувани, општинската власт во соработка со градот Скопје постојано работи на реконструкција и санација на значајните сообраќајници во општина Чаир. Во моментов се работи на реконструкција на улицата Лазо Трповски на потегот од кружниот тек со улица Втора македонска бригада до крстосницата со улицата Петар Ичко. Предвидено е процесот на реконструкција и санација на оваа улица Лазо Трповски да заврши за 20 дена, со што ќе се зголеми безбедноста во сообраќајот и ќе се олесни транспортот во овој дел од градот. Претходно градот Скопје ја заврши реконструкцијата на улицата Втора македонска бригада, каде се поставени и велосипедските патеки. Градската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов, остануваат целосно фокусирани на развојот и унапредување на инфраструктурата во општина Чаир. Градиме по план, преку конкретни мерки и активности. Работиме во интерес на граѓаните и ги подобруваме условите за живот. Ви благодарам.